се асфалтираат последните неколку метри од патот до село Раовец. Повеќе од 1,5 километар тешко проводен пат е реконструиран со средства кои ги обезбеди Агенцијата за државни патишта и локалната самоуправа. Градоначалникот Чадиев и заменик градоначалникот Јович денеска на терен го следеа текот на завршните активности, но ги слушнаа и видувањата на жителите. Заедно се со вредноста на ДДВ изнесува повеќе од околу 10 милиона 974.000 денари. Истовремено, при завршувањето на целокупниот проект ќе ги завршиме и канавките од левата и десната страна, тоа значи дека ќе дадеме правец на движењето на водата за да не дојде до несакани последици. Како што самите можете да видите, предежните работи се одвиваа во текот на еден месец и се очекува дефинитивно целиот проект да заврши за 15 дена. Реконструкцијата на патот беше едно од приоритетните барања на жителите на Ораовец. Тешко проводниот пат им го отежнуваше животот на овие луѓе кои се надеваат дека локалната самоуправа ќе продолжи со реализација на најавените проекти. Чадије вели дека намерата е Ораовец да прерасне во ново туристичко место на општина Велес. Овој пат беше, може да кажам, многу страшна работа. Досега немое, многу тешко се идеше преку зимото, може да кажам дека немаше тука да дојде возило, амбулантна кола, многу тешко да дојде. Меѓутоа сега ние ова сме задоволни и веќе се е среден. Изведувачите изолација со нивните соработници град од Кавадарци, неверојатно совесно работење, навремено работење и со сите потребни работи што треба еден ваков пат, како регионален пат, не како селски пат, него регионален пат го направија луѓето и уште работат. Во следниот период ќе продолжи тампонирањето на патот и уредувањето на плоштадот во Ораовец. Во меѓувреме, локалната самоуправа конкурираше кај агенцијата со уште три проекти за реконструкција на патишта до околните населени места. Сдруженијето на слепи лица од Велес ја промовираше книгата «Солунските атентатори», напишано со браово писмо. Истата тие ја испечатиле со помош на новодобиениот браов печатач, кој општина Велес им го овозможи. Од сдруженијето вела дека печатачот е од големо значење за нив. Истиот тие го добиле кон крајот на месец август. Се надеваа дека во иднина нови печатач ќе печатат по 4 книги во текот на една година. Темпото на издавање на книги ќе зависи од буџетите кои ќе ги имаме, односно од поддршката која ќе имаме од локална самоуправа, од Министерството за култура, од други министерства, како и од бизнес секторот во Велес. Веруваме дека најмалку 4 книги во годината ќе издаваме. Инаку досега имаме 10 книги кои се веќе десетина години во функција. Ова е денеска промовираме 11-та книга. Соработката на општината и сдруженијето на слепи лица создаде услови за имплементација на правилото 5 од стандардните правила на Обединетите нации за изедначување на можностите на лицата со инвалидност во информациите и комуникациите во форма достапна за слепите лица. Со набавката на Брајлиот печатар, Брајлиот библиотека во Велес ќе се збогатува со нови наслови кои ќе има Поголемиот дел од средствата за браовиот печатач се обезбедени од општина Велес. Градоначалникот Чадиев вели дека локалната самоуправа секогаш ќе соработува и ќе им помага на сдруженијето на слепи лица и на сите оние сдруженија кои имаат потреба од поддршка. Горцам кој градоначалник што во една што Велес е прва локална самоуправа што има спроведување на ваков проект. Тоа значи дека и понатаму силно ќе поддржуваме овие здруженија, како на слепите, така на лицата со оштетен слух, на глувите, така да во иднина ќе работиме и на други проекти. Бројот печатач чини околу 350.000 денари, од кои најголемиот дел, нешто помалку од 300.000 денари, се обезбедени од општината. Во општина Велес, бројот печатач е прв од ваков тип. Од сдруженијето на слепи лица препорачуваат ваков печатач да се набави во сите општини, бидејќи од големо значење за лицата со оштетен вид. Македонија и оваа година активно се вклучи во кампањата за подигнување на свеста за борба против рак на грлото на матката.
Ниту земјава, ниту Велес не се исклучок од светскиот тренд, секоја година да се диагностицираат се поголем број на случаи на рак на грло на матка. Болеста е подмолна, велат лекарите, и нема рана фаза. Се работи за едно многу подмолно заболување, затоа што првите симптоми што ќе ги осети жената како инвазивен карцином на матката се касни симптоми. Значи, нема чекање на првите симптоми за да жената отиде на лекар, односно кај гинеколог. Меѓутоа, треба да се оди редовно, да се взимаат брисови за папа Николау, да се прави колпоскопски преглед и да се откријат така наречените преканцерози, кога може со мали интервенции да се излекува жената потполно. Еден од начините кои надлежните го одбраа за заштита од ова заболување е задолжителната бесплатна HPV вакцина. Во рамки на светската кампања и жените од Велес чераче кореа од Велешката болница до центарот на Велес, ја пренесоа пораката на жените од светот, а пред се на лекарите, дека редовните гинеколошки прегледи се наминовни за секоја жена да се заштити од рак на грлото на матката. Јас вообичаено еднаш годишно секогаш вршам, значи преглед, им препорачувам на сите жени да си го да им влезе во пракса или во навика, значи да се контролираат без разлика на потребите, обавезно еднаш годишно на гинеколог. Јас често одам, бидејќи имав некои здравствени проблеми, значи еднаш на 6 месеци, сега еднаш годишно, и така да, бидејќи состојбата не се променува, така да водам сметка што се однесува до овие превентивни прегледи што владата ги овозможува. Еднаш годишно одам редовно, мислам, на гинеколог, но сметам дека може многу повеќе да се апелира и да се зборува околу здравствените проблеми што може да се јават кај жената уште на многу помали години. Кампањата се спроведува во повеќе од 60 земји во светот, а веќе активно и во градовите низ земјава. Во светот секоја година повеќе од 1,5 милион жени заболуваат од рак на грло на матката, а за речи се една третина од нив болеста е смртоносна. Градоначалникот Шадиев со општинската делегација викендов се врати од интернационалниот сајм Некспо 2013, кој се одржуваше во Риека, Република Хрватска. Таму општината на собствени штандови ги презентираше поводностите кои ги нуди се инвестирање, а градоначалникот вели дека овде се направили контакти за повеќе нови соработки. Со само договорање дека почнавме да издуваме веќе електронски дозволи за градење, фирмите ги регистрираме компјутерски, значи нема потреба да доаѓа во централен регистар. Никој што сака да регистрира фирма, едноставно компјутерски се работи тоа, дозволите ги даваме во најможен брз рок. Тоа предизвика исклучително внимание и веќе имаме преддоговор исклучено со неколку општини да дојдат тука. Едноставно нашиот систем на вработење се заинтересираа да го преземат, бидејќи овој сертификат во Република Македонија го имаат само две општини. Тоа е општина Велес како со најголем број бодови и општина Струмица. Едноставно на сајмот имаше присутни повеќе од 300 градоначалници од сите држави на Балканот и имаше околу 4000 учесници од локалните самоуправи. Чадиев не сакаше да открива детали за новите соработки со некои од општините кои беа на сајмот во Хрватска, но најави дека јавноста наскоро ќе биде запозната со нив. Инструктори по сахаджа йога во недела во локалната библиотека Гоце Делчев ќе одржат бесплатен семинар. Низ предавање практики и документарен филм, велешеники може да се запознаат со овој вид на йога кој досега не се практикувал во градот. Од повеќето видови йога, сахаджа йога е една йога, основата е кундалини или лаја йога. А суштината е балансирање на енергиите во човечкото тело и прочестување на енергетските центри. На шемата е тука покажано, значи, трите главни канали и седумте главни енергетски центри. Така да, во колку има поголема заинтересираност во Велес, би организирале курсеви по сахаджа йога. Најраспространената йога во Македонија е хата йогата, која се практикува со физички вежби. Разликата и основите на сахаджа йогата ќе бидат прикажени во документарниот филм во недела, кој е награден од фондацијата на Тони Блер. Инструкторите велат дека кај македонците има интерес за медитација и практикување на йога. Дека ние во Македонија сме духовен народ. Нашата историја, нашата вековна традиција, христијанството, иако имаше период после 45-та, каде што духовноста се беше запоставена, мислам дека во Македонија се повеќе и повеќе луѓето се свртуваат кон духовноста, се свртуваат кон самите себе, така да
ние сме еден народ кој во корените носи таа духовност и верувам дека ние исто така ќе продолжиме и со сахаджа йога. Сахаджа йогата во Македонија се практикува веќе 20 години. На почетокот била воведена во Скопје, последните неколку години е доста актуелна во Прилеп и Битола. Доколку има интерес кај велешени, после семинар од во недела, инструкторите најавуваат бесплатни курсеви во нашиот град. Од утре се скратува рокот за набавување на алкохолни пијалоци од маркетите. Алкохолните пијалоци од 1. Октомври во трговските објекти повторно ќе се продаваат од 6 до 19 часот. Досега се продаваат до 21 часот. Според законските одредби, продолженото време на продажба до 21 часот важи за летниот период, односно од мај до крајот на септември. За оние кои нема да го почитуваат законското решение, се предвидени санкции со законот. Така, законот предвидува забрана за вршење дејност во трајање од 7 или 15 дена, како и парична казна до 5000 евра за оние кои што надвор од предвиденото време ќе продаваат алкохол. Според календарот на Македонската православна црква, денеска е Свети Маченички, Вера, Нада и Љубов и нивната мајка Софија. Во својот богослужбен циклус, црквата на овој ден се сеќава на животот и мачеништвото на четирите римјанки. Овие четири христоподобни души беа приведени од римските власти за време на прогоните на императорот Хадриан во првата половина на вториот век по Христа. Заради исповедувањето на Христа и одбивањето да пренесат жртва пред празниот идол на Артемида, Вера, Надеж и Љубов беа ставени на маки пред очите на нивната мајка и најпосле им беа отсечени главите. Софија ги зеде и ги закопа телата на своите три керки и откако поминаа три дена и три ноки со молитва над нивниот гроб, го предаде и својот дух на Бога. Овој ден се празнува по јулијанскиот календар на Македонската православна црква и според него денеска е 17. септември.